Сведоци сме на големи технолошки напредоци. Се соочуваме со огромни промени, а дигитализацијата е дело нашето секојдневие. Сите користиме интернет за се и се што. Освен што има предности, има голем број на ризици. Најчесто на тие ризици се изложени тинејџерите. Па се поставува прашањето како до поголема заштита. Токму поради тоа, Агенцијата за електронски комуникации ја почна кампањата за подигнување на свеста за безбедно користење на електронските комуникации кај средношколците. Денес на учениците од 3. и 4. година од Средното медицинско училиште доктор Јован Калаузи им објаснаа како да се заштитат од невообичаено високи трошоци како во нашата земја, така и надвор од неа. И ова е, кампања е во таа насока да се запознаат кои се основните ризици. Значи, не е само да имаш телефон, туку треба да знаеш и како да раководиш со него. Во моментот знаеме дека тие се уште, некои од нив немаат 18 години, немаат предплатнички договори, односно сметките ги плаќаат нивните родители. Меѓутоа, утре ќе бидат веќе самите ќе склопуваат предплатнички договори и треба совесно да се однесуваат, односно да трошат. Агенцијата има превземено заштита и за тоа кога корисниците се наоѓаат во земјава, но и кога се наоѓаат во роуминг, но тоа не значи дека може целосно да ги заштити. Треба совесно да се однесуваат сите, велат од агенцијата. Кај операторите во нашата земја имаме делувано да добиват сите корисници известување кога ќе ги потрошат услугите, значи целосно лимитот кога го потрошат. Корисниците останува на нив да реагираат свесно на тоа. Тој начин на заштита е тука, кога се доаѓа до невообичаен совреќај, агенцијата ги заштитува со кога има двојно повеќе од просекот од претходните 3 месеци, оператор да мора да ги извести дека влегуваат во ризик за висок трошок. Додека во роаминг, заштитата што ја направи агенцијата после огромно високи сметки што имавме случај, е тоа дека на 1000 денари направен интернет совреќај дата во роаминг, операторот е должен да го исклучи и без согласност негова, значи нема да го пушти понатаму да продолжи да користи интернет. Додека за voice, односно за говор и за SMS пораки, лимитот е 3000 денари и тогаш добива порака дека го достигнал лимитот и дека натамошното негово корисење на негова одговорност. Тие приговори веќе се сосема намалени, за разлика од порано кога немавме таа регулатива, меѓутоа секпак останува оваа ризична група на време да информираме дека да не стигне до тоа да доаѓаат кај нас за решавање на спорови, туку вака информативно да делуваме. Дали за приговор или за консултација, од АЕК апелираат до корисниците да ја користат нивната бесплатна правна помош која ја нудат преку aek.mk, komunicirai.mk или пак на бесплатниот телефонски број 190. Во Агенцијата за електронски комуникации се формира посебно деление ЦИРТ за заштита при користење на интернет. Нонстоп се обедуваме да ги информираме на кој начин да се заштитат, дека тие податоци што ги оставаат доброволно, никој не може да му ги заштити, освен тие самите. Значи, мора да свесно да ги заштитат, а веќе нелегалното преземање податоци веќе не е во надлежност на агенцијата, меѓутоа сепак ги информираме дека не е легално да преземи било која содржина без согласност на корисник. Со кампањата ќе бидат опфатени сите средни училишта од Битола, а потоа ќе продолжат и во останатите градови од државата.